за право, ако пренесам моја видување во аспект на оваа тема на која што денеска говориме, со оглед на моето 25 годишно интензивно присуство во новинарството, и сметам дека сум објективен новинар, дека постојано се трудам да ги пренесам од двете страни. И токму и тоа ме испровоцира сега да кажам која е причината, апропо ова последна забелешка на нашиот гостин одговорот на Лилу Мишел и на Геровски. Проблемот, мислам, каде? Секој од нас кој години се занимава, макар и три, со новинарство, знае што е новинарство. И многу добро знае кои се принципите и началата на новинарството. И многу добро знае како треба да ја сработи работата. Далеко тоа дека секој од вас овде не знае што е високо професионално новинарство, според сите стандарди и европски стандарди, бидејќи македонското новинарство воопшто не можеме да го згазиме со нога како што сега го згазуваме, треба да се згазиме ние како луѓе. Ние новинарите станавме предавници. Предавници лични, предавници на својата професија, на својот живот, на својата држава, на националните интереси. Значи, за мене терминот новинар е идентификуван во овој момент со предавник. Ама треба да прашаме зошто. Колегата Синиша го постави прашањето каде треба да го бараме излезот. Да, излезот според мене е во социјалната приказна. Колешката Дувњак се соочува сега со еден сериозен проблем, не велам не порано. Колегата Љубиша Николовски се соочи многу одамна. Дел од нас овде имале, немале медиуми, работат на различен начин. Колешката Билјана доаѓа од странство, со сосем друго искуство во новинарството. Многу е убаво кога работите како дописник или во одредена редакција на медиум кој што навистина ги следи вашите потреби новинарски. И технички, и професионални, но и како човек, бидејќи на крајот на денот ние си одиме дома. И нашето семејство бара пари. Значи, не оти бараат пари, оти парите се основен услов за живот. Кога вие немате можност за екзистенција како човек, вие го трампате своето достоинство. Професионалноста ја трампате заради мизерните пари што ги заработуваме во оваа држава како новинари. И доведовме заради нашето отсуство на солидарност на кој што посочи колешката Дувњак, заради нашите примитивни, ама сепак човечки слабости, да не сгазат политичките партии и од нас да направат слуги најголеми во општеството. И јас проблемот, простете, воопшто не го гледам. Ниту во политичките партии, ниту во власта, ниту во ДПМНЕ, ниту во почетниците во пиарот на партиите, само во нас. Ако бидеме доволно храбри и по цена на она што значи лична екзистенција, на она што значи страф од обстанокот за утре, бидејќи јас сум го почувствувала како човек. Знам колку е тешко, сум останала без работа од повеќе медиуми во декот на својата професија. Телма ми дала црвен картон, друг утрински вестник ми дал црвен картон, медиум за кој што сум работила со колегата Станковиќ во Австралија црвен картон. Значи, нашиот напор да останеме професионално и континуирано во нашиот живот, собирајќи делчиња, финансиски средства од еден друг и трет медиум, минимална сума, за да дојдеме до пристојна плата во општеството и го зачуваме своето достоинство, тоа е многу тешка борба. Проблемот е според мене тука. Да, да бидеме солидарни, да им покажеме на сите што значи да се биде вистински, а не квази новинар, да ги турнеме тие инфопортали кои што функционираат вака и така и шират невистини, со почит за граѓанското новинарство, ама да го зачуваме нашиот дигнитет како луѓе и да се научиме да не се делиме. Ние без разлика дали сме про или недемократски настроени, да се разбереме, ги делиме новинарите на потрчковци и високи уредници. Простете, новинари со 20 годишно, 10 годишно искуство, се новинари професионалци кои заслужуваат респект и никаков надмен однос од своите колеги. Никако да им фрлите вака пари. Сакате објективна информација? Сакаме објективна информација, треба да ги платиме. Бидејќи сега, луѓето кои работат во јавни фирми и се наоѓаат на паркинг простор, земаат 20.000 денари. Сон плата за еден македонски новинар. Ви благодарам толку.